Пообична кафеанска тепачка само освестениот бугарин Бекир Кадриевски ке се селел во Бугарија, не можел повеќе да живее и да се лекува во државава. Веќе видено сценарио и во овој случај. Сега првиот човек на бугарскиот клуб Шемето стана главна звезда кај источниот сосед. Пообичен инцидент во Мејана. Гостин беше на две телевизии каде говореше колку бил неподносив неговиот живот во Македонија. Сега ќе идвам, дали утре или сад утре, ќе идвам да се земам со здравјето малку да се успособам. Тука не искам да живеам. Значи, в Македонија не можам да живеам. Примерот на Кадриевски премногу наликува на оној со Христијан Пендиков и тој по кафеанска тепачка стана главна звезда во Бугарија. По него беше пратен владин авионот Софија, а младиот охриѓанец доби специјални почести кај источниот сосед. Иако станува збор за лице кое во Македонија е осомничено за трговија со дрога, Кадриевски очигледно посакува ист статус, се жали дека не бил сместен во хотелски услови во болница, иако имал вртоглавица, вели не успеа але да му ја снимаат главата, бидејќи, како што вели, може би и немале такви апарати. Па ќе пустам жалба за тоа што не ми пружија како што треба помош, ме оставија во една стаја 2 метра на 2 метра со седен кревет 50 сантими, тука да лежам, и така што ми дојде лоше, не можев да издржам. Докторите од време на време, ако ги викнев, не доваѓа, ако не ги викнев, не иска да доваѓаат. Првото прашање му беше, кој сте вие? Аз сам председател на Зружение на Бугарите во Македонија, Шемето. И после тоа, добре, и така знаеш какви се работите во Македонија. По тепачката Кадриевски за две бугарски телевизии даде две контрадикторни изјави. За Евроком вели предпоставувал дека бил нападнат поради својата бугарска самосвест, бидејќи меѓу голем број луѓе, само тој бил цел на нападот. Политиците казват, тоа е уапсено, тоа нема да се случи, тоа не е тоа национална омраза. Па каква омраза е тоа во 100... души во ресторанот ме нападат баш мене. За во разговорот на Бугарска Нова да каже друга вистина која во прилогот на Евроком ја нема. Племе да ви ваше бугарско ова, она, жена, деца. Морсен българин, торбеш, българин, секакви работи. Това, па јас се повлекувам во фаутото, па дојде од кога ме посада, ме удара по стомакот. На ваквите се почести појави сигурно влие и односот на македонските власти кон овие случаи. Кога е Пендиков во прашање, министерот за надворешни работи Бујар Османи дури отиде во Софија да го посети во болница. Тој дури и пресуди дека причина за нападот кон него била неговата бугарска самосвест, иако судскиот процес за овој настан се уште не е завршен, а постојат основани сомненија дека причината за кафеанската тепачка е сосем друга, бидејќи станува збори за човек осомничен за трговија со дрога.